Още една песна падна, тъмна е студена, како надвор нокта гадна. Бушени спорови, кой се спушти яко густа магла. Во песнава со студен рими, ко зимата ладна. Ко крвта, која течеше во моите вени. Но тоа време помина, сега се се смени. Се се смени сега, па дури самиот јас. Наместо да кукам постојано, јас во рапот најдов спас. Започна од ебани години далечни, кога уште бевме деца, бевме купилјаци малечки. Не знаевме да збориме убаво македонски, а рецитиравме англиски, кода ние јазик мајчински. Секое се пајле во главата, иста приказна. Дали ќе успеам до крај, дали ќе издржам, да се изборам за она кој највеќе го сакам. И да престанам глава од зита си јакам, да му покажам на светот дека стварно можам. До вчера пенезирах, сега зверот вазвевани од кожа. Дека ќе успеам, сестра ми, да извадам на здрав пат. Дека ќе останам исправена, не со скршен врат. Ке продолжам да кирам на олд битови, лупање рап до срч со пенкало и листови. Слушни го ова и запамети го ко некој ми. Таков сум ја секогаш, ке си останам стри. Која трака следи нова строфа, продолжувам да лупам за да испливам без да тонам. Слушај што ти зборам, нека влезе во твојата глава, дека без пари никогаш нема да дојдеш ти до слава. Мораш да платиш ако сакаш ти да глатиш, а едвај преживуваш, но сепак еден ден ке сватиш дека таква е реалността. Те убаво боим, ме сваќаш, јас ти велам, јас сум другарот твој. Оној кој секогаш е тука спремен, брат, за тебе скока за тебе, прави се и се што за тебе. Секогаш слушаш само зборови празни, такви се луѓето, лицемери, едноставно безобразни. И сваќаш дека доцна едно тоа е, вели животот е кучка, но мора да се живее. Мораш да живееш без разлика, брат, на се, но покрај се остани свој, па што и да е. Последни мисли извадени од мојот скина тракав. Моите карти поставени на оваа маса, отворен сум и понатаму продолжувам да касам. Работи кои ги кажувам, може некој ќе го погоди. Се извинувам длабоко, но немам никакви лоши намери. Но јас сум погоден уште од 2004-та, кога мајка ми полека од мене одлета. После година понеа отиде и татко ми, но и тој таму остана, повеќе не се врати. Затоа лани налетав на она што го барав. Ангелот е покрај мене, повеќе не се плашам. Сега живеам живот заедно со неа и мирно спијам. Не бегам повеќе, не се кријам. Стојам гордо исправен и цврст на моја трака. Респект до моите луѓе и до моите браќа.